На минус 10 целзиусови степени и тоа во услови без снег, Кочанчани веќе се соочуваат со повеќе посериозни проблеми. Повеќе граѓани се жалат дека не можат да се стоплат, бидејќи или немаат дрва или ако имаат, тогаш не се доволно суви за да горат. Поради тоа во одредени периферни делови на градот мириса на изгорена гума, пластика и слично, затоа што во шпоретите и печките се ставаат пластични шишиња и се друго што гори и што може колку-толку да стопли. Други пак се жалат од замрзнати чешми и канализации, поради што тешко функционираат во своите домови. Најбројни се оние кои имаат постари возила, па поради ниските температури им се случуваат дефекти. Од овие поларни студови се жалат и земјоделците кои стравуваат за овошките и лозјата, но и за есенските посеви, на кои, освен долготрајната суша, сега им се заканува и измрзнување. Сепак најавите на метеоролозите за врнежите од снег и од дожд на наредните денови ја подгреваат надежта дека временските услови ќе се подобрат и дека зимата ќе ја почувствуваме и од